По масовните протести на граѓаните кои со години дишат загаден воздух и по двата дена поминати во облаци од чад, се преземаат активности за гаснење на пожарот во депонијата во Струга. Со ангажираната механизација до денеска утрово, како што велат од локалната самоуправа, е завршена првата фаза, која опфаќаше тампонирање на патот до депонијата, за да може да стигне механизацијата. Струшката депонија речиси два месеци постојано гори, а поради густиот чад и непријатната миризба кои се шират низ градот, граѓаните на Струга деновиве организираа протести на кои бараат итно затворање и дислокација на местото за одлагање на отпадот од градот и околните населени места. Стружани со години од надлежните органи бараат решавање на овој проблем, а сега и итна интервенција за гаснење на пожарот на депонијата, која се наоѓа на стотина метри од градот. Во текот на вчерашниот ден, граѓанската иницијатива на Стружани за разрешување на проблемот со дивата депонија ја поддржаа и од пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ, а на самото место беше пратеникот Антонио Милошовски, кој вели дека најголемата одговорност за оваа еколошка катастрофа ја носи градоначалникот на општина Струга. Неговото недејствување подолго време и бистрење на високи политики за национални прашања, за знамиња, за химни, за идентитети и за некакви други апстрактни или националистички работи, не доведува и не соочува со реалноста неговите луѓе и поддржувачи и нашите луѓе и поддржувачи во Струга да страдаат од конкретни проблеми како што е проблемот со депонијата. Тој решава големи и високи политики, а не е способен да го реши основниот проблем кој што го загрозува здравјето на Стружани и кој што ја загрозува Струга во целина. Случувањата со пожарот во дивата депонија во Струга причина и за партиска преписка преку соопштенија. Од ВМРО-ДПМНЕ велат дека СДС и нивните коалициски партнери ја уништуваат Струга. СДС и нивните коалициски партнери ја претвораат Струга од бисер на Охридското езеро во депонија. СДС и нивните партнери со својата неспособност ја загрозуваат летната туристичка сезона. Владата на СДС е сосема глува и не ги слуша барањата на Стружани за итно затворање и дислокација на местото за одлагање на отпадот. Темата за депонијата во Струга е важна и не може и не смее да биде замолчена со одземање збор на пратеник, стои во дописот. Во меѓувреме од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија реплицираат дека проблемот со струшката депонија се решава интензивно со сета расположлива механизација. Пожарот веќе се гаси, пошто ќе следува затрупување на депонијата и нејзино целосно расчистување. Владата предводена од СДСМ ефикасно и трајно ќе го реши долгогодишниот проблем со струшката депонија, за кој ВМРО-ДПМНЕ 11 години не направи ништо, велат од СДСМ. И додека се чека на конечно решавање на овој проблем, Стружани најавуваат граѓанска непослушност, ако брзо не се преземат мерки за надминување на состојбата.